ti kažu dvije raboti. Prvo, su radio difuzna taksa, nema se rešati ekonomskite problemi na Grgljanite. Ekonomskite problemi na Grgljanite se rešavaat sa novi investitori koji otvorat novi raboti mesta i go stesnuvaat brojot na nevraboteni, a со тоа ги пенудуваат работодавачите да ги зголемат платите и со тоа се зголеми животниот стандард. Тоа е основната работа за подобрување на животот на граѓаните, а не дали ќе се укине или нема да се укине радиодифузната такса, која што ќе се укине на таков начин ќе се плаќа од буџетот, под буџетот ќе се скратат средствата за некои други значени инвестиции. Но она што е уште позначено е што ако нешто води кон целосна контрола на владата врз македонската радиотелевизија е токму таа да зависи комплетно од парите од буџетот. Значи во овој случај она што го планира СДСМ е комплетна зависност на државната телевизија, на македонската национална телевизија, МРТВ, од буџетот. Ако сакаат да го тераат кон независност, треба да ги пуштат на слободниот пазар со реклами и со радиодифузна такса да се финансираат. Ако сакаат да ги тераат кон зависност, треба сето тоа да го укинат и тие да зависат исклучиво од буџетот. Тие одбраа да ги тераат кон целосна зависност и контрола на владата, затоа што единствено владата ќе дава плата на државната телевизија, односно на македонската радиотелевизија. Значи, зад плаштот, дека всушност сакаа да ги освободат граѓаните од радиодифузна такса, пак практично сакаа да направат целосна партизираност, целосна партиска контрола и владина контрола на државната, на македонската радиотелевизија, што доправа ќе го видиме.